Македонската армија е прва во Европа која ги добива хаубиците Боран од Република Туркија, кои денес беа презентирани во касарната Мирче Ацев во Прилеп. Станува збор за нови лесни хаубици од типот Боран, развиени со домашни и национални ресурси на турскиот државен производител од одбранбената индустрија при Турското министерство за национална одбрана. Карактеристично за Боран е тоа што има цевки со диаметар од 105 милиметри и должина од 30 калибри. Со тежина од 1745 килограми, вклучително и системот за контрола на оган, Боран може да достигне дострел од 17 километри на ниво на море и да биде подготвен за истрел за помалку од една минута. Боран нуди пофлексибилно, поефикасно и побрзо решение на терен во споредба со класичните системи. Во рамки на првиот договор се набавени и веќе испорачани шест хаубици, моќни артилериски системи, кои ќе го засилат капацитетот на нашата армија. Заедно со нив е предвидена и набавка на амуниција со зголемен дострел, чија испорака и исплата се планирани во текот на 2026 година. Со вториот договор обезбедена е набавка на опрема за хаубиците, системи за комуникација и контрола на оган, кои значително ќе ја зголемат огнената моќ и прецизност на делување на нашите единици. Оваа опрема е произведена во Турција согласно највисоките НАТО стандарди. Набавката на оваа воена опрема преку договорот влада со влада упатува една јасна порака дека ние имаме огромна доверба во високиот квалитет на производите од турско-воената наменска индустрија. Türkiye, bağımsızlığından bu yana Kuzey Makedonya'nın ve bu ülkedeki kardeşlerimizin her zaman yanında olmuştur. Askeri ve savunma sanayi alanındaki işbirliğimiz, ikili ilişkilerimizin önemli bir ayağını oluşturmaktadır. Balkanların Türk dış politikasındaki önceliği ve bu bölgenin kendimizinkinden ayrı tutmadığımız güvenlik ve istikrarına verdiğimiz önem, ikili ve çok taraflı platformlardaki askeri işbirliğimizin de temelini oluşturmaktadır. Шесте хаубици Боран се дел од декларираната батерија од артилерискиот баталјон во рамките на лесната пешадиска баталјонска група на армијата. Освен хаубиците, на настанот беше промовирана и друга опрема која е донација од Туркија за армијата. Со оваа воена опрема и донација од турско производство, освен што се зајакнуваат и модернизираат капацитетите на македонската армија, се зајакнуваат воедно и македонско-турските односи, беше порачано на денешниот настан при промоција на опремата.